Сада само даде зелено светло за предлогот на председателот Ѓорги Иванов, Анета Бежовска да биде гувернер на Народната банка. Владеачката партија заедно со коалицијата позитивно гледаат на оваа идеја. Во писменото соопштение координаторот на пратеничката група на СДСМ Томислав Тунтев истакна дека лично смета дека Бежовска е докажан експерт и професионалец во својата област и ја заслужува нивната подршка. Јас воопшто не се сомневам дека генералниот став на нашата пратеничка група во врска со овој предлог ќе остане непроменет, дека ќе биде позитивен и дека само ќе биде потврден на предстојната координативна средба на пратеничката група. Од коалицијскиот партнер во власта дуј денеска добивме само краток одговор по СМС порака дека се уште го разгледуваат предлогот по ставот на СДСМ кој го обелодени Тунтев. Се отвара прашањето дали парламентарното мнозинство и владината коалиција се уште е стабилна. До денеска од дуј, но и СДСМ пред се неофицијално велеа дека имаат усогласен став и дека нивен фаворит е Фатмир Бесими. Интегративците имаат само уште неколку дена да донесат конечен став, бидејќи најверојатно во понеделник во собранието ќе се бира новиот гувернер. Официјален став по ова прашање нема изградено ниту во позитивската ВМРО ДПМНЕ. Предлогот ќе помине низ партиските органи, ќе го разгледаме, ќе дојде во собранието, таму ќе се изјаснат. Се уште нема генерален став. Не. Инаку Анита Ангеловска Бежовска, која во моментов е вице-гувернерка, е новиот предлог на председателот Иванов по повлекувањето на Димитар Богов од трката за прв човек на Народната банка. Богов на чело на оваа финансиска институција останува уште 4 дена. На 21 месецов пратениците би требало да гласаат за предлогот на Иванов и доколку Бежовска добие 61 глас, ќе биде првата жена гувернерка во земјава наспроти нејзините четворица предходници кои беа мажи. Мандатот на гувернерот трае 7 години.